Денеска во 17:30. Трча, трча, брзо трча. Балерина, балерина. Дубара! Одеднаш кажи го, не на слогови! Дубара! И ги видя се море, а джамио. Една мона шета. Джумка! Чубрика! Джумка! Писка! Чита! Писка! Снекрова ги разбудила, бре! Стоп! О! Стоп! Пашалак! Палачинка! Пашалак! Небе сте се разбудили, бре! Ке читаме од усе да видиме како. Погласно само и ништо. И нямам кредници. И за мен нямам. Небе сте се разбудили, бре! Лиле! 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 Славите зелју, слози ние ми до нит. Заграда! Срекни луѓе! Најсрекното и највесело гейм шоу денеска 17:30.